јасни и немам намера подетално да ги образлагам. Сакам, согласно резултативе кои ги видовме досега, да им честитам на победниците. Стево Пендаровски ги призна изборните резултати и на победниците на овие двојни избори им ги честиташе четиригодишниот, односно петгодишниот мандат. Тој ги критикуваше дел од политичките партии кои се обидоа да наметнат бојкот конкретно на претседателските избори и критикуваше затоа што не им била дадена можност на граѓаните да се изјаснат за еден од кандидатите во вториот изборен круг. Во Скопје на плоштадот Скендербег прославуваа и поддржувачите на партиите од Здружената албанска опозиција, која се надева на место во новата влада. Додека се сумираат резултатите од седмите по ред претседателски и 11-тите по ред парламентарни избори, партиите веќе прават пресметки кој ќе ја формира новата влада, а мандатот најверојатно ќе му припадне на опозицискиот лидер Христијан Мицкоски. Македонските граѓани за прв пат избраа жена претседателка. Гордана Силјановска Давкова прогласи изборна победа со околу 500.000 гласови.